Добар ден на сите. Денес е голем ден, прв круг претседателски избори. Очекувам граѓаните да го искористат во голем број своето гласачко право. Ние во текот на изминатите 7 години ја вративме заедно со граѓаните демократијата во државата и затоа верувам дека граѓаните имаат доверба во изборниот процес и тоа ќе го покажат со бројноста на своето гласање. Денес е првиот чекор кон големата одлука, првиот чекор на првиот круг на претседателски избори, на кој што ќе определиме во кој правец ќе се движи државата. Вториот голем чекор не очекува на 8 мај, кога ќе биде вториот круг на претседателските избори и парламентарните избори, на кои што граѓаните ќе одлучуваат за правецот во кој ќе се движи државата, дали ќе избереме да се враќаме кон минатото, кое што сакаме да го заборавиме, и кон стагнација, или ќе одбереме кон прогрес и кон посветла иднина. Ние многу пати до сега сме имале можност да се откажеме, меѓутоа не сме се откажале и затоа велам дека во наредните две недели и особено на гласањето на 8 мај треба да покажеме дека сакаме држава која што држава ќе има европски стандард, квалитетно здравство, подобро образование, едноставно подобар систем. Постои проверен рецепт за тоа, а тоа е полноправно членство во Европската Унија, за кое што ние се залагаме, и верувам дека граѓаните и денес и на 8 мај ќе поддржат таква иднина за Македонија, иднина во која што Македонија ќе биде дел од европското семејство, ќе биде 28-ма земја членка на Европската Унија и нема да дозволиме да се враќаме во минатото, кога бевме заробена држава, кога бевме раскарани со соседите, кога немавме ниту еден чекор направено кон евроатлантските интеграции, туку напротив, и денес и на 8 мај граѓаните ќе покажат дека сме за европска иднина на Македонија. Ви благодарам и посакувам успешен изборен ден.